пазици на медиумите, дојдовте на денешната пресконференција. Не сакам ни да помислувам што доколку не биде исполнет цензусот. Цензусот треба за пример да го постигнеме, ако не сега, кога? Ова е навистина важна одлука за граѓаните. Често зборуваме за историски одлуки. Ова е историска одлука. И ова одлука може да ја донесат само граѓаните. И драго ми е што навистина еве имаме можност преку врвната алатка во демократијата, референдумот, тоа токму граѓаните да го направат. Не размислувам за неуспешен референдум, за непостигнат цензус. Сите знаеме дека огромно мнозинство ќе бидат за. И таа волја на граѓаните која што треба да ја почитуваме. Но јас сум убеден дека референдумот ќе биде целосно успешен и ќе ги постигне двата кумулативни аспекти. А тоа е да има повеќе од 50% излезеност, а истовремено огромно мнозинство да гласат за македонската иднина. ВМРО-ДПМН тоа го зборуваше на лидерските средби, тоа го кажува и јавно, насекаде немат намера да повикат на бојкот и јас верувам дека нема да го направат тоа, прво заради државата, после секако и заради нив. Знаат што значи да се повика на бојкот за прашање во кое што преку 10-15 години ВМРО-ДПМН е прв од политичките партии што се залага, тоа е референдумот. И изјаснувањето во врска со проблемот со името преку референдум. И тоа ќе биде така. Ако граѓаните заклучат дека прашањето им е тешко, дека не се доволно информирани, може да одлучат и да останат дома, така? Без разлика на политичките партии, што знам дека овој пат не е дозволиво. Во таков случај, тие пренесуваат одлуката на институциите. И тоа го кажувам така, заради тоа што со сите правници, со сите релевантни фактори во државата, со сите што го толкуваат и уставот и законите, тоа всушност значи така. Но не сакам ниту да зборувам што ако. Затоа што тоа и влијае кај граѓаните.